Деки, после 6 месеци, можеби седум, повторно на терените, како изгледаше? Па добро, пред се сум среќен затоа што имав можност да играм прво после толку време. Натпреварот како натпревар можеше многу подобро, меѓутоа, ете, како што кажав, тие се еден квалитетен тим пред натпреварот, пробавме, меѓутоа мислам дека во овој момент се некој левел повеќе од нас. Се боревме колку што можевме, колку што ни беа можностите, имаше некои пропуштени шанси, некои така, ете, да речам, технички грешки, жицери кај што треба да ги намалиме и можеби оваа разлика немаше да биде толкава на крај. У глобала ни остануваат уште три натпревари да го завршиме овој циклус, групна фаза Лига шампиони и потоа максимално се сконцентрираме. Задоволен си од твојата форма? Па, сѐ уште не, има секако дека има простор за напредок, како што кажав, пред се ми е прво, среќен сум затоа што повторно бев на теренот и можев да играм и се надевам дека секој нареден натпревар мојата форма ќе оди во нагорна линија. Добро те пречека Чкембари, имаше аплауз. Очекуваш да продолжиш со добрите игри? Па, очекувам да го давам својот максимум за клубот, тие да навиваат за клубот и да идеме заедно кон зацртаните цели.